Значи го проследивме настапот на културно-медичкото друштво Огриѓанка, вашите впечатоци. Тоа за многу години Данија Денов, прекрасна е гледката која ќе видиш пред еден ваков храм, да се соберат толку млади дечиња со традиционална носија која е белек на нашето минато и гордо се за сите нас и како родители и како браќа, сестри, да ги проследиме тие преубави моменти, затоа што дечињата и грешките на дечињата во моментите на играњето се слатки и воодушевуват, самата појава како дете воодушевуват. Настапите на повеќето подстави кои што ги има културно-уметничкото друштво, што значи дека ова уметничко друштво расте, живее и понатаму ќе се проширува. Да, се оформуваат и во се поголем и поголем број учествуваат млади дечиња. Ето, по самото се гледа дека има 3-4 генерации кои 10 години наназад се гајат фолклорот и нормално тоа вродува со резултати и со плод, како што се гледат на самите настапи. Вашата порака по повод денешниот христијански празник? Поздрав до сите, нека минеме за многу години и да настават, да ги пуштаат децата во голем број, да ја негуваат македонската култура, да не остане вечно и за веков. Денешниот голем христијански празник Духовден до нашите гледачи. Прво поздрав до вашата телевизија и ви благодарам што сте присутни овде. Ова нема зборови што се кажат и никој не може да докаже, само се гледа ова на дело. За ваква организација, за вакво нешто се спротит овој македонски народ и православието, тоа е голема работа. Меѓутоа, јас би препорачал на политичарите да ги остават христијан православните верници, да си ја бркат својата работа, да се сакат едниот другиот, затоа што политичарите направија толков хаос меѓу нашето население, нашите граѓани, да ги разделат. Нема да успеат. Ги поканувам и ги повикувам сите православни да бидат присутни на сите такви верски прослави, посебно нашите многу јаки прослави, и да видиме сплотени, да видиме заедно. Ви благодарам многу. Настапот на културно-медичкото друштво Огриѓанка, вашите впечатоци, со оглед на тоа што веќе ова представува во еден вид традиција, секоја година се одржува. Да ви кажам неискрено дека нашето друштво Огриѓанка постои од одамна, ево, 10 години. Ние, јас како пресејател, поранешен пресејател на Меса Заница, му остапивме просторите да ги користит друштвото Огриѓанка и за среќа најдовне таков човек што направи голем скок во нашата населба. И треба да се гордееме
ние како граѓани на Радовица Новичич и пошироко во градот. Меѓуто за жал, не знам колку е вклучена локалната самоуправа. Ние како места заедница го стабивне просторот да користат бесплатно. А тие го изградија, направија, се проширија, направија други работи, поставија огледала и во просторите ги штитат за пофалба. И камо да имат вакви луѓе да се интересират и да одиме напред. Значи, децата да не ги оставиме по улица, да се да одадат на неубавите пороти, него да одат да играат, да се забавуваат, да се дружат. И ево имаме многу случаеви. Од таа игрорна група имаме неколку веќе бракови кои се од самото дружење во самото играње, во самото работење и веќе имаме неколку бракови. И тука е успехот на нашето општество. Благодарам јас и поздрав голем.